Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Уметник, ние пребарувавме слики на интернет. Ајде, Ана. Од македонскиот уметник Перица Ѓорѓиевска. Така. Ќе ми каже ли некој од вас, уметниците со што сликаат? Со што е насликал уметникот Перица Ѓорѓиевски својата слика? Ајде, Јована. А тој ја насликал својата слика со бои и со четка. А ние пишувачите, со што можеме да сликаме, Драгана? Ние можеме да сликаме со зборови. Така. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно. Зборовите што произлегоа од вашата бура на идеи, организирајте ги во табела, именки, глаголи, придавки, која табела вие сами ќе си ја изработите, потоа ќе запишете краток пасус кој ќе го употребите за моќен почеток во приказната што ќе ја пишуваме наредниот час. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Го најдовме од интернет. Ја снимнавме и вметнавме сликата Цутење од македонскиот уметник Перица Ѓорѓиев во документи. Ја запишавме бурата на идеи, ги организиравме зборовите во табела и напишавме краток пасус. Драги другарчи, ние знаеме колку е убаво чувството, колку е убав и восхитувачки погледот во природа. Најубаво е кога можеш да помиришеш разнобојни цвеќиња, кога знаеш дека и тоа е дел од мајката природа. Убаво е чувството кога сме на слобода и кога не грее нашето златно-жолто сонце, а шарената пеперутка ги распослува своите стаклени крилја врз пространата зелена ливада облеана со сончење. Ме мами на прекрасно патување, патување кон светот на бајките. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле.